Телесната температура на, нели, кај секоја индивидуа е интересна по тоа што, знаете, нашето тело работи како по принцип на термостат на бојлер. Значи, реагира кога ќе се зголеми или намали телесната температура, значи реагира циркулацијата и нормална телесна температура на телото, во внатрешноста на телото е 37 степени. За разлика од тоа, на површината на телото може да има одредени варијации на температурата. И таа температура може да варира, колку е детето помало, може да има, ние велиме и 37,5 е нормална температура. Значи, 37,5 не е температура на која што треба да се реагира со давање на лекови или некои други, ајде да кажам, помошни средства за симнење на температура. Меѓутоа, она што е интересно, што покачената телесна температура е веројатно најчестата причина за посета на амбуланта.